su bogata kulturno-umetnička programa, vo која беше представен фолклор од Србија, Бугарија, Црнагори и Македонија, започна културното лето Новаци 2016-та. Концертот наречен «Фолклор на Балканијада» го организира Асамблот за фолклор Гоце Делчев од Битола и културно-уметничкото друштво Новаци во рамки на манифестацијата «Гоцеви денови». Имаме гостување на Гоце Делчев културно-уметничкото друштво од Битола со гости од Бугарија, Црна Гора и Србија. Ова е отворање на Гоцевите денови кои ќе се спроведуваат понатаму во понатамошниот тек, а исто така ние почеток и на топлото културно лето кое Новаци го организира повеќе години. Тук сме по покана на запровеждане на Гоцеви денови. Тука сме по покана за учество на Гоцеви денови, која што беше испратена специјално до градоначалникот на Добриниште. Ќе гостуваме три дена во прекрасната Македонија. Прво сме тука во Новаци, бевме на прием кај градоначалникот. Ќе ја видите нашата програма. Ние скоро сме збратимени со вас. Фолклорот ни е многу близок, така што не се разликува многу од вашиот. Ви гостува Народно читалиште Димитар Благоев од град Добриниште. За прв пат учествуваме во Новаци, но ќе пренесеме ден незаборавен спомен. Ќе се представиме со бугарски ора од Пиринскиот крај и автентични песни кои што се повеќе од 100 години стари. Присутните имаа можност да проследа сплетови од изворни песни и ора својствени на местата од каде доаѓаат гостите, а домаќините се представија со беломорски бранувања, сплетовите Пирин и Егеј и други македонски ора. Денес, како и многу години наназад, во рамките на манифестацијава Гоцеви денови, дојдовме овде во Новаци, по покана на градоначалникот од Новаци, и да ги донесиме и нашите гости од Црнагора, Србија и Бугарија. Денес сме гости овдека, утре вечер имаме настап во Демиркисар и третата вечер е во Хераклеја Линкестис во Битола. Се надевам дека ќе ги задоволиме сите чувства на публиката која ќе не следи. Во реализација на програмата на ова културно лето предвидено е распределување на културните содржини на повеќе локалитети во општина Новаци. Повторпат ќе се одржат настани во Гермија, Нагларци, Градешница со цел, како што нагласи градоначалникот, да се создадат услови за рамномерен културен развој и да се создаде можност граѓаните на општина Новаци во што поголем број да се доближат до културните вредности. Културното лето ќе се одржува од 13 јули до 26 август. Имаме скоро 13 активности. Меѓу позначајните ќе набројам дека ќе имаме гостување на синтези, со тој ќе затвориме овој културното лето. Ќе имаме представа исто на која ќе учествува и нашите младинци од културно иновативниот клуб, а исто така и доброволци, волонтери од мировниот корпус, кој навистина ќе биде една добра атракција. Културното лето Новаци 2016 е под покровителство на Министерството за култура на Република Македонија и Општина Новаци.